За верниците од муслиманската вероисповест, од денес започнуваат светите рамазански денови и ќе траат 30 дена. Во овие денови кои што се дојдени, за нас муслиманите се многу важни, бидејќи овие денови не се само денови кога се гладнува, кога треба да се остане жеден, туку овие денови се денови кога треба човекот да биде, значи, стрпелив, треба да биде милостлив, треба да биде солидарен. Бидејќи самиот пост, самиот чин на постење не учи на ова. Постот не треба да биде само, како што истакнавме, да се остане гладен. Туку треба да се сванат и оние кои што целиот живот, речиси целиот нивен живот го поминуваат во глад. Која е наградата за искрените верници во овој период и потоа? Кој ќе го пости овој месец со верба во Аллах џелешануху, во Бога, и ќе очекува награда од него, ќе му бидат опростени сите гревови. Значи, овој месец е месец кога се опростуваат гревовите, кога и ние, иако ни се опростуваат гревовите од страна на Господ, и ние треба да бидеме, значи, оние кои што опростуваат, да имаме соживот и да живееме добро со сите луѓе кои што се околу нас. Значи, овој месец не се само календарски денови, туку овој месец, сите овие денови кои што ни доаѓаат со постовите, треба да ги исполниме со духовност, а тоа е најважното. Како правилно се пости и што е најважно во овој период? Се започнува рано изутрина, се јаде до тој момент, на пример, еве, да кажеме за денеска, за првиот ден, за во Штип беше 15 до 5. Тој момент се прекинува постењето и се до зајди сонце се пости. За време на овие часови или преку денот не смее ниту да се јаде, ниту да се пие и ниту интимни односи да се има, а најважното од тоа е да се биде стрпелив, најважно спрема луѓето и спрема Господ.